Силјановска Давкова утрово го пречека својот црногорски колега Јаков Милатовиќ, кој пристигна во официјална посета на Македонија. Колешката Ивана Соколовиќ Најдова ја следи неговата посета, ја вклучуваме во живо во овие вести. Ивана, Милатовиќ утрово беше пречекан со највисоки воени и државни почести во вилата Водно. Каква е агендата на двајцата претседатели? Така, Деспина, пред околу еден час првиот човек на Црна Гора, претседателот Јаков Милатовиќ, стигна во Скопје, а го пречека неговата домаќинка, претседателката Гордана Силјановска Давкова, овде во вилата Водно. Со највисоки државно и воени почести, Милатовиќ пристигна во оваа дводневна посета, на која што според агендата треба да бидат потпишани и меморандуми за соработка помеѓу младинските совети на двете делегации, двата кабинета на претседателите, а предвидено и тет-а-тет средби помеѓу делегациите и разговори за повеќе теми, меѓу кои регионалната соработка помеѓу двете земји, како и процесот на интеграција во кој што и Македонија и Црна Гора се дел на оној пат кој што треба да станат дел од големото европско семејство. Неминовно е тоа да биде и една од главните теми и испораката на реформи кои што ги бара Брисел, каде е Македонија, каде е Црна Гора на овој пат, а меѓутоа што точно се разговарало ќе дознаеме по пресконференцијата која што е најавена за отприлика еден час од сега. Како што кажав, со највисоки државни воени почести Милатовиќ беше пречекан овде во вилата Водно, интонирани беа двете химни на државите и беше поставена во нивна чест македонската гарда. Да погледнеме како изгледаше атмосферата од пристигнувањето овде во вилата Водно. Пристигнувањето на претседателот на Црна Гора овде пред вилата Водно. Во моментот трае тет-а-тет средбата помеѓу двете делегација. Како што кажав, планирано е да биде потпишан и меморандум за соработка помеѓу младинските совети на двата кабинета. По пресконференцијата овде во вилата Водно, црногорскиот претседател Милатовиќ ќе се поклони пред гробот на македонскиот великан Гоце Делчев, а предвидено е согласно агендата тој да биде пречекан и од првиот човек на Македонското собрание Гаши. Во парламентот тој, покрај средбата која што ќе ја имаат двете делегации, ќе се обрати и пред пратениците во Македонското собрание. Какви пораки ќе бидат испратени, ќе почекаме од пресконференцијата и неговото обраќање во парламентот, а оваа дводневна посета црногорскиот претседател ќе ја заокружи со предавање утре на Правниот факултет, каде заедно со неговата домаќинка, претседателката Гордана Силјановска Давкова, ќе се обратат пред студентите на Правниот факултет. Деспина. Ивана, јас ти благодарам за овие информации пренесени во вестите. Секако остануваш да ја проследиш и како што најави заедничката пресконференција на двајцата претседатели, многу повеќе пренесуваме во следното информативно.